согласно член 6 од законот за враќање на делот од данокот на додадена вредност на физичките лица, пријавувањето на податоците, односно скенирањето на баркодот од фискалната сметка, се врши најдоцна во рок од 10 дена од датумот на издавање на фискалната сметка, по кој рок фискалната сметка не може да се користи за остварување на правото на враќање на данокот.